Општините и планските региони, вклучително и Источниот, да изготвуваат работни програми за рехабилитација и реинтеграција на лицата од различни зависности. Сите нудат програми за канализација или нешто слично, но пропуштаат сѐ поголеми групи на граѓани на кои им треба вистинска помош, повика денес министерот за локална самоуправа Горан Милевски. За жал, претежно добиваме проекти за канализација, за водовод. Сето тоа е многу важно. Меѓутоа, навистина, ние треба да инвестираме и да финансираме проекти кои што се вакви специфични. Поводот за ваквата изјава е денешното отворање на првиот работен центар за рехабилитација и реинтеграција на лица со зависности и посебни потреби во Струмица. Ова е уникатен пример кој што го правиме и се надевам дека резултатите позитивни од оваа работа на ова друштво ќе можеме да ги имплементираме и во другите плански региони. Затоа благодарност до планскиот регион од Струмица, југоисточниот плански регион, и се надевам дека ваквите примери ќе ги следиме во иднина.